Родолјуб Анастасов, роден во Скопје 1935 година, е еден од најзначајните македонски сликари и еден од првите претставници на енформелот кај нас. Во 62. година дипломирал на Академијата за ликовна уметност во Белград. „Човек и простор 76“ е дело од истоимениот циклус кој го третира проблемот на осаменоста на субјектот во урбаниот простор и воопшто во светот во кој некој се наоѓа надвор од прозорецот. Сликата е поделена во два дела. Горниот дел и голем дел од долниот дел е претстава на веристички предаден имагинарен, но клаустрофобично затворен простор кој е осветлен преку прозори во горниот дел. Во просторот се предадени и облаци како реминисценција на природата и недостатокот од неа, а во дното на долниот дел од оваа нагласено вертикална слика се наоѓаат минијатурни, реално предадени луѓе кои наликуваат на минорни субјекти во однос на мегаломанството на големиот затворен простор. Луѓето се само силуети, сеништа кои се наоѓаат во некаков простор со кој не се во реален контакт. Тежиштата на односите и пораките постојано поседуваат некоја неодреденост која се движи меѓу дистанцата на уметникот и светот околу него.